Dobar den, dragi gledači. Danas ćemo pokazati kako se pravi pčenkarno lepče ili po naše kako se vika pčenkarnik. Za da napravime pčenkarnik, prvo ni treba 5 jajca. Ke skršime 5 jajca vo vanglata. I za ova recepta ne treba mikser, sve može da se meša na raka. Zato što ne treba mnogo mešanje. Ке ги изматиме 5 јајца. Не треба многу да се матат, само колку да се разбијат. На рака ќе ги изматиме. Една минута, не треба повеќе. И потоа на јајцата, ако се сеќавате минатиот пат кога направивме кисело млеко, сега ќе го употребиме за да направиме пченкарно лепче. Ова е една чаша. И уште една, значи на 5 јајца ќе додадеме 2 чаши кисело млеко. И тоа ќе го изматиме исто. Киселото млеко се употребува во многу јадења кои се прават со месење, во супи, во сосови и така натаму, значи се употребува во готвењето, а убаво е да се јаде и така. Потоа ќе додадеме една чаша масло и 2 чаши пресно млеко. Исто така ќе го помешаме малку. Ќе додадеме малку сол, едно лажиче сол и ќе додадеме baking powder или прашак за печење, 2,5 лажичиња мали. А baking soda ќе додадеме едно мало лажиче. И поново тоа ќе го измешаме, ќе почне да наживува одма. На сето ова ќе додадеме 1,5 чаша бело брашно. Ќе си измешаме убаво. И 2 чаши ќе додадеме пченкарно брашно. Или тука како што го викаат cornmeal. Исто и тоа ќе се измеша добро. И јако го правиме без миксер, ова матење не прави грутки, многу убаво се мати. Откако ќе изматиме сето тоа на крајот, ќе додадеме 2 чаши бело сирење или фета чиз како го викаат тука. И ова сега малку ќе го помешаме, не мора многу да се мати со сирењето. И како што гледате, смесата за пченкарникот е готова. Вака направеното тесто за пченкарникот ќе го ставиме во стаклено тавче од 3 литра, големината на ова тавче е 3 литра, и ќе го испрскаме ова тавче со масло, за да не се залепи кога се печи. И сега ќе го туриме целата смеса во тавчето. Така. И може вака малку. И ќе го ставиме во шпоретот да се печи 45 минути на 375 степени. Така. После 45 минути ќе го извадам пченкарникот. Како што гледате, е готов. Убаво се испече. И ова е убаво да се сервира топло. Може да се јаде во секое време, а посебно како лесен ручок. Така ќе го исечем. И еве како што гледате, тоа е пченкарникот или пченкарното лепче, кое е многу убаво испечено, пожолтено и одоздола.
I da go probame, toplo je malko. No gubavo. Dobar apetit I do viduvanje do sledniot pat.